Ке се намалат ли конечно долгите листи на чекање во детските градинки и континуираниот недостиг на слободни места? Само во моментов во градинките од регионот има над 500 дечиња чии родители бараат место повеќе за нивно згрижување. Ваквата состојба е резултат на ограничениот капацитет на градинките, правилата за бројност на групите и големиот интерес за предучилишно згрижување на децата. Во обид да ги намали долгите листи на чекање, Пробиштип најави изградба на нова детска градинка во најмладата населба во општината, каде бројот на дечиња од предшколска возраст е и најголем. Изготвена е техничка документација и обезбедени се 8 милиони денари за нова детска градинка во Калниште од Министерството за труд и социјална работа и политика. Во тек е подготовка на апликација за реконструкција на градинката во Злетово, а тоа значи промена на прозори, врати и кров, која ќе се аплицира до Јапонската амбасада, од каде се предвидени средства од 3 милиони 700.000 денари. Општината во овој проект ќе вложи собствени средства. Идентично е и во Штип. Општината ја започна постапката за изградба на нова детска градинка во населбата Сењак, една од најгусто населените населби во Штип. Се работи за парцела од 5518 метри квадратни, на кои што ќе се изгради детска градинка за околу 200 дечиња. Наредниот чекор во делот на изградба на оваа детска градинка е да ги добиеме средствата кои што веќе се изгласани на Источен Плански регион од околу 16 милиони денари. И Општина Штип, остатокот од нешто над 20 милиони денари е подготвен. Веќе е изградена и комплетно нова детска градинка во Општина Зрновци, која чека на технички прием. Истата е со капацитет од 50 дечиња, кои во моментов се згрижуваат во градинките во Кочани. Незиното пуштање во употреба ќе го намали притисокот во кочанските градинки, па слободни места ќе се отворат и таму.